Информативниот караван на Европската Унија, ЕУ автобусот, што е во обиколка низ Македонија, денеска во посета на Општина Новаци. Делегацијата на Европската Унија воспостави директна комуникација со населението, каде што се понудија информации поврзани со Унијата и земјите членки. Ова е активност која што се вика ЕУ одблизу и тоа представува одлична можност ние да се сретнеме одблизу со граѓаните. Веќе има проекти кои што се спроведуваат од Европската Унија, средства пристигнуваат и во Обштината, но исто така и граѓаните, односно помладите жители на Обштината, односно учениците, да добијат што повеќе информации. Доколку направиме анализа од минатото, ќе видиме дека во оваа општина се одвивала многу тешка војна пред 100 години. Луѓето се убивале, постоела голема војна. Веќе поминаа 100 години и најголемиот успех кој што го има Европската Унија е мирот кој што веќе 100 години, односно трае и трае. Сакам да кажам дека Европската Унија не е само на работа. Европската Унија е и забава, а тоа ќе го да кажеме денес преку оваа активност каде што учениците и жителите на општината ќе можат да се заобавуваат во игрите кои што ние ги подготвивме. За градоначалникот Котевски, соработката со Европската Унија е од исклучително значење за општината, бидејќи постојат многу можности како да се користат фондовите и да се подобри животот на граѓаните. Целта на оваа посета е да се запознаеме со нашите граѓани, Европската Унија да се запознае, да видиме со какви проблеми се расправаме, што треба да преземиме понатаму, за да можеме што поцелосно и во голем процент поголем да ги користиме европските пари од ИПА програмата и од ИПАРДО. Ние како општина задоволни сме од Европската Унија, бидејќи имаме досега 4 проекти спроведени. Едниот е во ТЕК, тоа е жива природа, жива историја, кој до крајот на годината треба да го завршиме. Средбата со граѓаните ќе биде околу комуникација и поставување на некои прашања од нашите граѓани, како соработуваме со Европската Унија, кои како да аплицираме према ИПАРД и ИПА програмите. Учениците од Основното училиште Славко Лумбарковски на училишниот штанд ја представија Европската Унија, нејзината историја, институциите и разните политики. Најдобриот хамер со информативен материјал беше награден со ЕУ промотивни материјали.